Носители како и кандидатите за пратеници на партијата СДСМ и коалиционите партнери официјално ќе се дознаат во сабота на конгресот, истакна денеска министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски од општина Свети Николе. Од тоа што јас го знам, конгресот се закажан за оваа сабота и верувам дека во сабота ќе се знаат сите 120 кандидати за пратеници од страна на СДСМ и одлуките за изборно коалицирање на СДСМ со другите политички партии. Прашан дали тој ќе биде носител на кандидатската листа на пратеници во изборна единица 3. Николовски со одговор дека одлуките ги носат партиските органи. Вели дека конгресот на СДСМ, на кој ќе се објават носителите на кандидатските листи за пратеници во изборните единици, како и кандидатите за пратеници ќе се одржи во сабота во Скопје, а пред одржување на конгресот истиот ден ќе заседаваат највисоките партиски органи на СДСМ.